После се што поминавме од европскиот процес остана голема горчина и потрошени без малку три децении, а резултатот од сето тоа е нула. Европската унија немаше јасен став и поглед за тоа како треба да изгледа европската интеграција на нашата земја. Но од друга страна, ниту ние не си ја завршивме нашата домашна задача како што треба, и на економско и на политичко ниво. Во сите домени забележавме неуспех кој ќе го плаќаме со тоа што изгубивме 30 децени македонци кои заминаа по светот. Политиката не е екскурзија, мора да се постигне политички конзензус за македонските државни национални интереси и геополитички интереси, вели професорот од Економскиот факултет Любомир Кекеновски. Да се прашаме кои се нашите државни интереси, ако ги препознаеме, ако постигнеме консензус околу тоа, тогаш ние можеме да ги браниме и да ги реализираме. Вака испаѓа дека секоја политичка номенклатура почнува собствена историја и дека од секоја политичка агенда, као да почнува Македонија од предходната влада, од следната влада. На денешната дебата, на која се дискутираше за европеизација на Македонија и дали сме на добар пат, зборуваше и Андреј Лепавцов од Паневропската унија на Македонија, како и поранешниот министер и амбасадор Маријан Ѓорчев. Државата има уште многу да се европеизира, нажалост сега не се наоѓаме во таа насока. Имаме сериозни проблеми. Останува да се разрешат прашањата околу овие блокадни состојби кои што почнаа на 17 октомври 2019 со Еммануел Макрон, Франција, Данска и Холандија. Потоа Република Бугарија не блокираше. Сега имаме процес околу уставните измени за кои што мислам дека е класична уцена и не би требало да бидат прифатени. Македонија чекори веќе 24 години по европскиот пат, а наш правен основ е спогодбата за стабилизација и асоциација, така што имаме најголем ишекор од сите земји кои беа далеку зад нас, а сега се во Европската унија. Во последните неколку години имаме застој на европскиот процес затоа што немаме македонско национално единство, дециден е поранешниот амбасадор во Бугарија Маријан Ѓорчев. Ние имавме, вели тој, 16 препораки од европската влада за да почнеме преговори, како ни една друга земја, но се уште сме превратите на Европската унија.